30 минути чекам автобус. Страв ми ќе ми збркат работа. Не знам што да правам. Лошото работење на ЈСП е причина за каснењето на автобусите, иако редовно добива владини субвенции од скоро 11 милиони евра годишно. Со ЈСП раководат неспособни политиканти, кои во последните три години остварија загуба од 2 милиони и 790 илјади евра. Има излез од оваа мизерија, а решението е вашиот глас за мене да го водам Скопје кон редовен автобуски сообраќај. Ова ќе значи крај за партиските директорчиња и старт на новата програма за постепено исфрлање од употреба на старите автобуси и нивна замена со нови еколошки автобуси. Дигитализација на услугите на ЈСП, оптимизација на автобуските линии и комплетно осовременување на сите автобуски постојки е дел од план. Новиот директор на ЈСП ќе биде професионалец биран по јавен конкурс, мерит систем, ќе воведе ред и дисциплина, ќе го извади од кома претпријатието. Така низ скопските булевари ќе возат нови еколошки автобуси поредовно отколку сега. Ветувам дека сето ова ќе го направам со професионална селекција на кадрите, со силна соработка на Советот на град Скопје, затоа што и јас, како и вие, го сакам Скопје.